I pozdrav svite dečki, ja sam Ljupče HD i kao što gledate ovo pozadinjan dečki, ovo je novi od mod ili new game mod, kako i da se vika, Vogeta 5. Znači, ovo je kao nova trka ili kao, nemam pojma što, tajni racers, dvojče se vika, tako da dečki, ќе го испробаме сето тоа исто така ќе ви кажам некои важни работи во ова клипче. Ќе ви кажам некои важни работи во ова клипче и ќе го испробаме овој нов гейм мод. Та да, за неколку секунди би требало да стартне веќе со тоа возење во овој гейм мод. А сега ќе ви кажам некои работи пред се. Тоа е што се уште немам добиено бан во GTA 5. Значи се чита што го направив, што направив туториал како да го направам, односно туториал во наводници, односно кажав кај видеото за туториал. Немам се уште добиен бан, кој што гледате на две, супер е модов. Сега за сега и птичија перспектива е. Така да во позадина можете да гледате гейм модот како све тоа работи и новиот гейм мод. Така да уживајте во гледањето и во слушањето на мојот прекрасен шит глас. Значи дечки, тоа сега да го кажам, а тоа што дека немам се уште добиен бан и дека се уште немам добиено бан и дека на социјал клуб кој сака да ме адне може да ме адне слободно. Значи Ljupče HD како што ми е YouTube каналот, така ми е Steamот, така ми е социјал клубот. Значи аднете ме на социјал клуб, ќе играме заедно GTA 5, ќе снимам трки со вас заедно GTA 5 и слично. Се тоа ќе биде супер доколку ме аднете, може ќе правим и хестови во GTA 5 и слично. Доколку може да се прави, да се даваат пари во GTA 5, нека пише некој коментар, затоа што ќе правим и giveaway на давање на пари во GTA 5, значи не ми е проблем тоа. Така дечки, тоа е тоа што сакам најважно да го кажам, исто така сам да кажам како и претходното видео во GTA San Andreas, така и ова. Долу сакате компетитив да снимам во CSGO или нешто друго во CSGO, како некои јаки мапи и слично. Пишете ми во коментар, ќе снимам со мојот другар CSGO мапи или CSGO компетитив и слично. Не е проблем тоа за снимање, проблем е само што да снимаме проблем. Така дечки, следно клипче најверојатно може да ќе биде GTA 5, може да ќе биде San Andreas, не се знае, може ќе биде и CSGO, не се знае ништо. Најверојатно би било GTA 5 каде што ја покажам мојата нова гаража, односно све едно ово што испокупив, односно што тунира. Мато ќе се зезаме, валјда у следното клипче ќе пукаме по сите и слично. Така дечки, не знам што друго да ви кажам, значи тие бе едни од најважните стори. Фала ви за 1830 сабови, мислам дека имаме моментално 1830 и нешто сабови. Да, фала ви многу за 1830 сабови. Се надевам дека ќе стигнеме до 2K. За 2K ќе има giveaway во GTA San Andreas, ќе има специјал со предизвици, каде што ќе направам пост, каде што ќе треба да пишете предизвици и слично. Постот ќе биде напишан во мојата Facebook страница, така да доколку немате уште лайк на мојата Facebook страница, одете во дескрипција и имате линк од мојата Facebook страница и лайкнете. Доколку не сватите, јас сум портокаловиот. What the fuck, јас сум порпал боја во овој гейм мод, така да моментално е нешто пробувам да направам да го гајам тој што позови мене. Не знам доколку е добро синхронизирано клипче, доколку не е гебига. И овој гейм мод доста ми се свиѓа, така да може ќе снимам и од него како си реали слично. Е, исто така заборев да ви кажам едно од најважните сари, овдека видите сега како ќе го утивам, тоа ќе биде what the fuck ова, значи не, тоа нема везе, се збуни. Значи, нешто многу добро заборев и многу важно, а тоа е што починјам со CSGO лов, односно ловење на читери. Значи имам 150 победи г на тројче и мислам дека треба да ми даде Overwatch да гледам, Overwatch или како да се вика, да гледам, односно да тражам читери, така да ќе правим и таков сериал со читери. И слично фейскем наскоро доаѓа, од кога ќе ми дојде мојата маска от AliExpress за телефон, каде што има сталак на нејзе, за да можам да снимам фейскем со телефонот, така да дечки наскоро фейскем и слично. Не е проблем тоа, значи не е никакво проблем, наскоро фейскем и све друго ќе имам. Исто така и по квалитетни клипчиња, се надевам со како што доаѓа летото, исто така ќе има и влогови. Да, дечки, тоа е тоа што сега да ви го кажам во ова клипче, наскоро починјам и со влогови, снимање, не се знае ништо. Тоа беше тоа за ова клипче, доколку се свиѓаше ова клипче, лайк, шер, сабскрајб и си гледа на редната клипче, а ви уживајте во продолжувањето или продолжението на овој геймплей. Поздрав!
Thank you.